Ние двајца навистина супер си поминавме низ градовите на Македонија заедно со нашето уникатно и единствено жири кое во секој поглед не разведруваше и ги опушташе кандидатите. Денеска заедно со нас се истите тие во состав од Дарко Димитров, композитор. Дарко, кажи ми како ги избравте 60 на место 40, бидејќи првичниот план беше 40. Па навистина сакавме да направиме полуфинале, меѓутоа испадна дека правиме четвртфиналиња поради тоа што навистина квалитетот на изведувачите беше на толку високо ниво да многу тешко можевме се одлучиме кои да бидат тие 40, така да решиме да направиме 4 групи, значи 4 четвртфиналиња и да избереме 60 кандидати кои од кои денеска ќе видиме првите 15 и се надевам дека тој квалитет ќе го оправдаат вечер. Кога ми ќе имате работа? Вториот член од жирито, Весна Беби, мама Петрушевска. Дали мислите дека од овие 60 полуфиналисти кои што ги избравме, ќе имаме и можеби и идни актери, бидејќи нели многу е битно думата пред камера? Да. Интермедијалниот дел е еден од поважните сегменти во секоја пејачка кариера. Дај Боже да има глумци, а мислам дека е многу повнослив бизнис да бидеш пејач. Па може и двете. Ќе се регулираат после тантиеми ово она, ќе се живее подобро. Иво Јанковски, еден од главните луѓе на ИМ2 продукција. Иво, кажете ми што очекувате од новата ИМ2 звезда? Скоро сум убеден дека ова аудиција која беше досега најголема и најквалитетна од сите кои ги работевме во изминативе неколку години ќе донесе вистинска свежина на македонската сцена. Не само овие 15, него сите 60 полуфиналисти или четвртфиналисти се квалитетни гласови, но убеден сум дека меѓу нив веќе има скоро половина од нив можат да пеат раме до раме со веќе етаблираните македонски музички звезди. Она што сум убеден е дека имаме квалитетни кандидати, дека борбата ќе биде навистина и конкуренцијата е многу изострена. Малку ќе зависи од тоа како ќе се представат, малку ќе зависи од нивната среќа и од тоа колку ќе бидат концентрирани и смирени. Но убеден сум дека победникот ќе биде новата македонска поп звезда. И на крај, трешата на тортата доаѓа, така? Елена Ристевска, како од сцена да се однабо жири во улога? Како изгледа вака? Одлично изгледа, иако има малку повеќе трема од сите нив, се навратив 8 години наназад и знам како е да се стои на сцена пред жири кој што ќе те оценува. Да, па и мозите ми се тресат. Да, приметувам. Сакам да нагласам дека не треба никој да се разочарува, дека навистина сите се одлични, ги преслушавме, имаше многу кандидати и не можеше да се одбере од нив кој ќе проложи понатака. Никој не треба да се разочарува бидејќи ќе има уште потраги на М2 секако. И мора да се свати дека овој бизнис, иако вака изгледа нели од страна розово, сепак има еден пат кој што треба да се помине за да се дојде до една фаза, да кажеме, каде што ќе се нарече тој некој звезда. М2 и ви нуди преубава можност, нели, се обраќам на учесниците, да си го покажете она што го знаете најдобро и го умеете. Јас само ќе ви порачам да немате воопшто трема. Воопшто нема да ви биде страшно нашите коментари, барем моите ќе бидат позитивни секако. Една плюс ќе ви молам за жирито. Е, сега, Јаана и жирито бевме на аудициите, посетивме многу градови низ Македонија, односно 6 градови, видовме многу таленти и знам дека беше тешка одлуката на жирито кој ќе ги избере првите 60 полуфиналисти. Вечерва, како што Дарко уме да каже, четвртфинале. Прво четвртфинале отвараме со 15 кандидати кои што ќе се представат пред вас, а нормално жирито ќе оценува. Но тоа што е многу важно дека покрај жирито и самите кандидати ќе имаат шанса да гласаат меѓу себе. Значи ќе гласаат за тој што е најдобар и се надевам дека ќе имаме еден добар избор. Подготвени. Останува само да ги преслушнеме 15-те четвртфиналисти. Подготвени вистински да го стартуваме вечерашното шоу и како што напоминавме ја и ти. Вистинската потрага започнува вечерва. I like seeing a tree so
Како се осеќаш како четвртфиналист? Фантастично. Да, фантастично. Одлично беше. Може би малку мислам дека треми имаш повеќе од првиот пат. Не знам зашто. Или така јас го. Добро, благодарам, ќе видиме после, може весна ти кај знаеш. Мислам дека не си докрај сигурна, а за аудиција имаш само тие 90 секунди кои што ти ги дал Дарко на располагање со Матрица. Ти недостасува сценски настап, значи мене ми е лично преку глава отклатање на тело на сцена. Не си загризала до крај според мене. И сметам дека не треба да бидеш ничија копија, најмалку на Кели Осборн, и во иднина потруди се да работиш на својот имидж, на оно што се вика аудиција да искористиш до крај, и нема оправдување што си прва. Фала. Знам дека ти беше тешко да опробиеш ледот, бидејќи првиот ја има таа најголема тежина, но истовремено требаше да бидеш свесна за тоа и требаше да се спремиш малку подобро. Мислам дека не го даде својот максимум. Верувам дека имаш малку подобри гласови можности од ова што го слушнавме вечерва. Но се на се, јас сум задоволен. Добар настап имаш. Имаш ја глас. Може би е погрешен избор на песна. Моја лична замерка е само малку повеќе да се смееш додека пееш. Значи, пак ја кажам, не е ништо страшно. Супер си. Со мене е таткото на Елена. Како се задоволен од настапот? Настапот беше добар, жирито е коректно. Се надаваме дека и понатака ќе биде како што треба. Очекувате ли вашата ќерка да стане новата им два звезда? Па и затоа сме тука. Благодарам. Мола. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Имаше малку несигурности на неколку места, меѓутоа те разбирам, нормално е, не имаш и малку трема, меѓутоа гласот
Навистина ти е одличен и мислам дека ако одиш понатаму ќе покажеш уште подобри резултати. Симона, мислам дека не си сигурна до крај. Со самото тоа што гледаше на страна, тоа е апсолутно тело на говорот и не си сигурна. Значи, мора да поработиш на тоа, дека кога ти излезеш на сцена, мора да ги изведеш сите. Знаеш, шоу бизнесот не е хуманитарна организација. Значи, излегуваш на сцена и сите не јадеш. Ако сакаш да бидеш прва, оти јас во овој шоу бизнес признавам само први, втори, трети не признавам. Исто како златна медаља. Се памти тој што ќе земе златна медаља, не сребрен и бронзен, знаеш. Кој е шампион? Тоа е едно. Би сакала да следниот пат може би да не пееш балада. Ја, тоа е просто моја желба, не знам дали мојот драг Дарко ќе ме послуша. И еве за да не се исплашиш до крај, еве јавно ти кажувам дека ти си еден од моите фаворити. Симона, имаш несомнено одличен глас. Убаво контролираш вокалот, не доволно, но за почетник убаво контролираш вокалот и во пониски за повисоките регистри. Имаш убава насмевка, имаш убави очи. Од мене имаш лайк. Преубава си, насмејана, позитивно, тоа е тоа што треба на сцена. Многу ми се допаѓа контролата на високите, на фасетите особено, која што ја имаш. Само мислам дека, бидејќи си премногу скромна, веројатно, не те познавам како карактер, но вака на сцена ми изгледаш многу скромна. Затоа, веројатно, до другиот дел джирито имаше некаква, да кажам, забелешка. Малку повеќе да освоиш на сцената, сепак, тие мали забелешки не треба да те симна долу, треба да те окуражат повеќе и следниот пат да растриш буквално. Од мене имаш исто така лайк, уште од првиот пат. Не сме жири, но како ќе го оцениш настапот на Симона? Па мислам дека беше одлично, се представила најдобро.